И во близина на Скопје на река Треска, на 2 километри возводно од село Долна Матка, во 1938 година изградена е лачна бетонска брана. Акумулацијата има должина од 5,9 километри, а нејзината најголема широчина достигнува и до 100 метри. Езерото зафаќа површина од 0,25 километри квадратни. На акумулацијата се лови пастрмка на сите видови помали вештачки мамки, како блинкери, воблери, силиконци и вештачки мушици. Белата риба, кленот, колосот, црната балканска мрена и попадиката и белата мрена се ловат на леб, трева, пченка и на разни видови црви и ларви. Кленот се лови на блинкери, воблери, силиконци и вештачки мушици. Атракција на акумулацијата е риболов на клен со мушица со помош на кајак, каде може да риболовите и да уживате во убавините на кањонот и недопрената природа на целата површина од езерото. Крапот се лови на традиционален начин со пливка на повеќе видови природни мамки, како пченка, леб, разни видови на црви. Се лови штука на разни природни мамки, како пијавици, црви и рипчиња, но може да се лови на многу видови блинкери и воблери. Јагулата се лови со олово на дно, на грозд црви или пијавици, а може да се лови и на рипче. Повелете, рекреирајте се во близина на Скопје. Раче е вештачко езеро сместено во подножието на Осаговските планини, оддалечено околу 6 километри на север од Кочани. Изградено е на Кочанска река во 1959 година, кај некогашното село Долно Градче. Езерото е долго од 3,5 километри, а широко 0,2 километри, со најголема длабочина од 29 метри. Површината на акумулацијата изнесува 0,19 километри квадратни, акумулира вода од 2,4 милиони метри кубни. На езерото се ловат крапови со тежина над 15 килограми, се лови на современа крапска метода, со олово на дно, со разни видови на бујли. На езерото се организира домашни и меѓународни натпревари во риболов на крап. Езерото изобилува со бела риба, како црнаперка и сребрен карас, колбус и клен, кои се ловат на пливка, со природни мамки како леб, пченка, разни видови на црви и ларви. На река Луда Мара, на 3,5 километри возвратно од Богданци, изградена е земјонасипна брана. Браната е лоцирана на 9 километри од вливот на река Луда Мара во реката Вардар, при што е оформена акумулација позната како акумулација Паљурци. Висината на браната изнесува 21,1 метар, а должината при кроната изнесува 386 метри. Акумулацијата има должина од 1,2 километри, а нејзината најголема широчина достигнува и до 650 метри. Езерото зафаќа површина од 0,33 километри квадратни. Акумулацијата располага со капитални примероци на крап, со својата структура и пристапност овозможува одржување на натпревари во риболов на крап со олово на дно. На акумулацијата се одржуваат домашни и меѓународни натпревари со големи количини на улов, и тоа за во светски рамки. Акумулацијата располага и со бела риба, како белица, црноперка, писа, лиња, костреш, а има и добри примероци на сом. Во последните години атракција е риболов на капитални примероци на штука, на разни видови вештачки мамки, со средна големина на воблери, блинкери и силиконци. Повелете, уживајте во риболовот, пријавете се за натпревари со големи улови, бидете дел од македонската и светската крапска елита во крапски натпревари.